Тоа што се случува таму нема директно влијание и од оние информации со кои досега располагаме и кои ги разменуваме не влијат на загрозување на безбедноста на нашата држава. Тоа го гарантира и фактот дека сме НАТО земја членка, членка на Алијансата и како што реков изминатиот период на вистина вложуваме многу во одбраната. Меѓутоа се разбира секоја од институциите внатре во Република Северна Македонија има обврска да допринесе за нашата национална безбедност.